За 40% е намален бројот на сообраќајни несреќи во кои се повредени пешаци, а посебно деца во Велес минатата во однос на 2019 година. Лани имало само 25 сообраќајки со повредени пешаци, наспроти 40 во 2019 и 35 во годината пред тоа. Според анализите на СВР Велес, ова се должи на поставената опрема пред пешачките премини и металните столчиња за заштита на тротоарите, со што се спречи непрописното паркирање и брзо возење на критичните точки на главната сообраќајница. Добивме потврда дека мерките и проектите кои ги реализиравме во областта на сообраќајот и безбедноста на граѓаните минатата година, кои инаку беа изложени на подсмев на социјалните мрежи, што многу често се случува во последно време, вродија со огромен плод, имено по извршените анализи и сумирање на резултатите за 2020 година, Министерството за внатрешни работи СВР Велес утврди дека во Велес значително е намален бројот на сообраќајни незгоди во кои учесници се пешаци, посебно деца. Сега тие се побезбедни при преминувањето на пешачките премини, како и додека се движат по тротоарите низ градот. Коцевски вели дека полицијата ја охрабрува општината да продолжи да поставува метални столчиња на тротоарите и на други улици кои се критични. Во изминатиот период општината постави столчиња на над 15 улици во градот, меѓу кои централното градско подрачје, што е дел од планот за одржлива урбана мобилност, во која безбедноста на пешаците и велосипедистите е на прво место. Сепак граѓаните реагираат дека Велес се соочува со голем недостиг на паркинг простор, па поставувањето столчиња само го зголемува метежот. Коцевски се согласува, но вели дека додека граѓаните се жалат по социјалните мрежи, многу често паркинзите во близина на центарот се празни. Сите сакаме со своите автомобили, ако може да влеземе и на шалтерите во банките и внатре во кафичите, мора да научиме дека треба да ги менуваме навиките, а ние паралелно со тоа работиме и на создавање на услови за да се обезбедат нови паркинг места. Тој најави дека е во тек постапка за изградба на подземна гаража под сегашниот паркинг пред судската зграда, кој пак треба да стане плоштад.